Владата во изминатите 10 години изгради систем на стипендирање кој нуди повеќе од 40 различни видови на стипендии. Министерството за образовни науки со континуирана финансиска поддршка за студентите. На располагање им се повеќе видови на стипендии, меѓу кои се и целосните стипендии за изучување на старотурски јазик, со кои по завршувањето на студиите е загарантирано работно место. Стипендии за студенти од социјални категории, за студенти запишани на информатичките, техничките и природните науки, стипендии за талентирани студенти, стипендии за ромската националност, како и стипендии за престој во странство. Особено внимание кај младите во изминатиот период предизвикаа стипендиите наменети за студии по хемија, физика и математика, за кои што заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски минатата недела информираше дека 95 студенти ќе добиваат по 18.000 денари во текот на 9 месеци во годината. За сите можности за стипендирање на образованието, учениците и студентите навремено можат да се информираат преку специјализирана страница на Министерството за образование и наука.